Денеска ќе поразговараме за нашите пријатели и другари. Пријателство е кога не можеш без другиот со кого си пријател. И секојдневието го поминуваш со него и слободното време. Другар е тој што би направил се за мене. И јас за него. А такви се ритки. Имате ли вие другар или другарка што би направила се за вас? Десетмина. Другарството е живот. Другарството е како бисер. Секогаш му се радуваш на пријателот, а и тој на тебе. Безпоштедно му помагаш, а и тој на тебе. За добро, за зло, тука е. И тоа те прави комотен дека не си сам на овој свет. Имавте ли некој пријател во животот кој што себе направил за вас? Да, имав. Како се викаш? Диме. И каде е сега Диме? Појма не. А што се направи Диме за вас во животот? Па доста пати си помагав ми ко млади и така. И колку години траеше тоа пријателство со Диме? Долго години. Во 30? И повеќе. Од деца сме биле заедно. И сега веќе не се гледате со Диме? Па не, затоа што не ни знам што е се случило со него. Последниот пат кога се видовме беше кај мене дома. Требаше да иде во Австралија кај ќерка му. Вие тогаш... Од тогаш го нема Диме. Ако не гледаш, јави се. Другарчето твое сака да знае кај си и што правиш. Кој ви е најдобар другар во живот? Како се ви? Другар, да, има Драган. Со него сме играле футбол, шах, пинг-понг, сме се надпреварувале. И така, сме останали другари. Кога последен пат сте се виделе со Драган? Па има едно 15-тина дена. Дојде дома, се напиме по една ракија, две тој, салатиш, кај не пием алкохол. Што ви е најубаво во односот со Драган? Во што најмногу уживате? Еве така се сретнеме, се подсетиме на минатото, на дружењето, на тоа како забави што сме правеле како млади. А сте бркале заедно женски? Да, сме прибирале, не сме бркале. Сме прибирале. Кој беше подобар, вие или Драган? Па не знам, тој треба да кажам, ја мислам дека тие што беа околу него, тие доаѓаа на кај мене, а кај него тие моите од Бранички не. Меѓутоа, јас го почитувам другарството. И сакате да кажете дека не му чаривте ни една женска на Драган? Сум одбил, например, една што сакала, се наметнувала, меѓутоа, не. Значи, треба да почитуваш другарството, ако ти е другар, треба да ти е другар, а не да го злоупотребиш. Другари од детинство што го имам, што не ме излажал никогаш. Тоа е другар. А од кај знаете дека не ја излажал? Па знам дека, ако ме излажал е... ќе се дознае. Да ви се јави другар на полноќ и да ви каже дојди кај мене дома, имам проблем, би отишле? Сигурно да. Сигурно да. Што не ме лаже. Имам мука. Која ви е најдобра другарка? Маја. Што Маја се направила за вас во животот? Па ајде да речеме дека си што сум посакала, си направила за мене. Во секое време и на секое место. А вие за Маја? Исто така. Исто така, нели да не е спорно дека се знаеме од 3 години, 4 од како знам за себе. Черепонадолска Јорданка, Јорде. Значи Јорде се би направила за вас во животот? Ќе направи, да. Која ви е најдобра пријателка? Еве. Тука е. Како се вика? Ацка. Ацка? Да. Што Ацка има направено убаво за вас? Све. Ацка е Ацка. Ама нашава соговорничка си има пријателка и во родното Битуше, од каде заминала пред многу-многу децении. Софија. Јептен живеевте со Софија? Живееме, да. И како се разделевте со Софија? Е, па ја дојдов овде, таа остана таму. Од време на време се слушате сега или не? Слушаме, идам таму, имаме викендичка и се гледам. Така. Другарувајте безрезервно, бидејќи животот брзо тече. Одамна прошле тие пријатели. Кој умрел, кој остарел, како мене, не може да оди. Имам уште една пријателка у Карпош 3 живе. Жалосно е кога ова ќе се чуе. Дали вие сте биле на некого пријател за кого све би направил? На многу луѓе му помогнато. На многу луѓе му помогнато. Како сте им помогнале? На секој начин и како да не кажувам се. И ви вратиле? Никако. Дурнета не познаваат. И то парично. Парично сте ги помагале? Парично. Колку најмногу сте им дале пари? Па, да ме не лажам, едно 6-7 милијади марки бе тогаш.
Па ви ги вратија ли барем? Не, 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 прават муабет. Не ви прават муабет и не ви ги вратија парите до ден денеска? Никако. А пред колку време им ги позаимивте? Одамна беше, ама ние мислевме, ај, ќе ги вратат со добро, ќе ги вратат со добро. Ние се страмевме, тие не се страмевме. Кој му рековме, отко почина маш ми рекоа, па ни рече маше дека не ги бараме. Не, не ги сака. За крај, вистинска бајадерка. Најдобар другар ми е Десимирка Ѓорѓевиќ. Десимирка Ѓорѓевиќ. Десимирка, тоа е интересно име. Да, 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 српско име е тоа. Таја ми е најдобра, Германија. И како се дружите? Супер. Супер. Жената почина, со неа си живе таму Германија и така. Друштво и по. Ама сега е таа во Германија, вие сте тука? Таму е. Идам и ја таму, идам често пати. Да, да, да. Стара коска, бе, нема проблем. Ем другарство, ем љубов. Па, нормална ствар, бе. Со тоа све заеднички иде све. А машки другар се наоѓали? Има еден оде продава мед, тој. Тој ми е добар другар од детинство. Ама нема го тука, продава тегли. Како се вика? Медарот? Како вика, бе? Киро. Киро? Аха. Киро е Киро, ама Десимирка е Десимирка. Нормална ствар. Другарството е гледање во заедничка звезда. Мезење, смеење, тагување, помош, себедавање и взаемна среќа. Лесно е да се отуѓиме, да станеме саможиви. Но што со тоа? Затоа, не губи време. Повикај пријател и дружбата нека почне.